Кога точно беше кампот кај што... Да, ова беше уствари кампот, ама сега парк. Помните Маднес кога го постави таа главниот шотер па кога се растури? Како идевте со тебе при колаж за да купите ново? Ле. Неефтина пластика. Ако се разбудивме еден ден и немаше ни храна, ни ништо. Не, тогаш мислам дека ја бев крива, ама не сум сигурен. Не, не дека немаше храна, туку растурено беше. Да. И па ја не бев, Ангела влеза на стомена, а и сме. И Торка беше. Па и Торка се... Ангела. Да, Беше пишо. Што звини, како е. Добре, а сега да се готиш после. Не, абе. Да, беше. Она се изнервира пампунга. Не, бе, не требаше преговараме, ние им објаснуваме. Не, воопшто не требаше аргументација. Да, со дрво не можеш да се требаше еднаш да се тоа влезе само црвена линија и чао, не ви доаѓаме више. Ама, дечишта. Не да одговараше на тогашната власт, да има критичка мисла по било кој проблем, не само по образование. Таа фрустрација од постојано некој да ти кажува дека треба ова да го правиш или треба она да го правиш, треба вака да се однесеш или така да се однесеш, треба ова да го следиш. Ние баш против тоа и се буневме. Првичното нешто што најмногу не налути е заклучувањето по училишта за да не се појавиме на студентските протести. Поттикнати од студентските протести, македонските средношколци на почетокот на 2015 година се организираат во средношколски пленум. Чашата ја прелева воведувањето задолжително полагање математика на државната матура. Предмет кој им задава главоболки на голем дел од средношколците. Реформите кои ги спроведува тогашната власт преку Министерството за образование и наука создаваат силен револт кај дотогаш апатичните и незаинтересирани ученици. Денови се денови, средношколски маки големи! Се обидовте нашиот интелектуален распон да го спакувате во 30 прашања. Баталете ги сите политички партии, ние сме вашата закана, од нас треба да се плашите вие кои што ја изневеривте довербата! Од основно, може би едно 10 реформи неразумни затекнав до тој момент, до 4-та година. И тој гнев и бес и лутина се акумулираше низ годините. Ни сега не можам да го разберам тој гнев и таа лутина, меѓутоа тоа не беше само во 4-та година што се собра работите за да излеземе на протестите. Тоа беа долги години, веројатно, мојата генерација, генерацијата пред мене и после мене, тие генерации што навистина претрпеа многу неразумни одлуки. Првата асоциација ми е дека во едно изворедно тешко време се создаде нешто што е многу вредно, нешто што навистина помести многу нешта во нашево функционирање. Ми се јавува сликата за тие млади личности кои што навидум спонтано, навидум неорганизирано, навидум исплашено создадоа една атмосфера која што целосно го поремети она што беше некаква заспиена, фатена во жабокречина ситуација во која што живеевме и многу е интересно. Еве овде кај овие столбови тука што сето тоа започна. Средношколците имаат две главни барања за кои не прават компромис. Укинување на екстерното тестирање и задолжителната математика во рамки на државната матура. Средношколците почнуваат со бојкот на наставата и протести кои брзо се шират низ целата држава. Во време кога револтот избива од сите сфери на општеството, навидум наивно и неспретно формиран, средношколскиот пленум станува трн во очите на власта.
Првата работа што видовме како притисок овде беа плакатите кои беа залепени на секаде со имиња на 5-6 ученици, вклучувајќи го и моето, од средношколски пленум за наводно дека сме земале 10.000 денари од протест кој до тогаш не беше одржан. Имавме притисоци. Моментално добив информација дека директорката на медицинското училиште ги затворила вратите и претходно дека излезе да ги поздрави учениците кои што ќе излезат на протест дека ќе му биде намалено поведението. Во моментот кога се појавија плакатите, сушто не бев свесен, значи што значат, дури по 2-3 дена од кога се смири малку прашината кога падна долу, дури тогаш мене ми стана јасно и тогаш морам да признам дека малку успеа да ми допра до психата. Малку и се повлеков, значи тие, не знам, наредните месец дена се тргав од новинари, од камери, од прв ред на протести, од така натаму. Бојкотот, кога се случуваше, бевме во училиште. И секогаш доаѓаа некои професори кои што вадеа кабли од лаптопи, собираа карти од помасите, се дереа, значи некои не знам, такви моменти не сватливи, значи многу се нервирам сега како зборам се емоционално. Повеќе беше притисокот од управата на училиштата, како некои укори или бркање од училиште и слично. Конкретно за мене знам дека разговараа за бркање од училиште, меѓутоа тогаш знаевме дека ако сме сплотени, ако сме заедно, не можат да не притиснат, бар тука во Скопје. Заканите, притисоците и молкот на институциите дополнително го зголемуваат гневот на учениците. Пленумот носи одлука. Ке се радикализираат протестите со камп пред Министерството за образование и наука. Само неколку часа подоцна, средношколците за прв пат се викнати на средба со тие што носат одлуки за нивното образование. Првата средба на која што јас бев, а понатаму продолживме цела недела да одиме на средби, траеше час и половина. Од тие час и половина само 10 минути на нас двојца ни беа дадени да кажеме што е проблематиката и зашто сме тука. На крај ден наместо да се објаснуваме за проблематиката, се објаснувавме колку училишта бојкотираат, им направивме мапа со сите училишта кои што бојкотираат, извадивме податоци од Државен завод за статистика колкав е вкупниот број на ученици во тие училишта, за да стигнеме на некоја цифра од 20.000 кои што тие оспаруваа. Не е доволно да се соберат 20 деци и да се декларираат како некаква организација која никаде не е лоцирана, нема свое седиште, нема свој официјален представник. Денеска ги примаме затоа што се одлучија да штрајкуваат со шатори пред Министерството. Се доведуваат самите себе во небезбедна ситуација. На што ќе личи тоа да тие цела ноќ седат тука? Пробувавме на секој можен начин да се заштитиме, пробувавме да се објасниме аргументирано со луѓе кои што очигледно прв пат во животот тогаш може да слушнале што е аргументи здраворазумно размислување, така да го наречам. Би сакал да ги повикам учениците да се вратат на настава, родителите исто така да работат со нивните деца, тие да се вратат во настава затоа што тие местото на учениците во училишните клупи. И можеби требаше тогаш неискусно. Требаше да направиме порадикален рез се тие преговори, да воопшто да не им дозволуваме да прават пиар од тоа дека преговараат со средношколците и се трудат да најдат заеднички компромис. Нема никаков компромис. Доколку вице-премиерот смета дека нема потреба веќе да ги водиме преговорите, тоа можеше веднаш да го каже на масата, а не потоа да го изјавува. На петицијата за поддршка на средношколците се потпишуваат над 10.000 граѓани. Несебично се даваат донации за децата кои секоја вечер остануваат да спијат во кампот. Поддршката стигнува од повеќе страни, но не и од оние кои треба вистински да застанат зад барањата на учениците. Страф и лични интереси. Тоа беше она која што ги водеше професорите. Оние кои што треба да им бидат пример на
оние кои што ги образуваат. Точно се сеќавам на една средба во Holiday Inn, која што ја имавме помеѓу представници од средношколски пленум, со представничките од наставнички пленум, каде што на некој суптилен начин се обидуваат да издействуваат некои нивни барања преку нас. Лут сум поради тоа што кога се воведува многу глупи мерки и непотребни, сите ќутеја и никој не пробваше ништо да направи. Требаше прво тие да се побунат, тај да речем, и гласно да го изразат револтот, за разлика од нас што бевме баш деца, не знам. Значи јас имав не цели 18 години, поќе од пола пленум беа и помали од мене. Не требаше така да се случуваат. Ние требаше да бидеме тие кои што ќе ја водиме работата, а децата да си беа настрана од сето тоа. Состојбата во државата ескалира. Додека децата спијат во кампот, на само 500 метри од нив се случува голем протест пред владата, во кој полицијата физички се пресметува со демонстрантите. Кога се случува протестите, кога беа нападнати луѓето пред влада со водени топови и слични работи, не знаевме дали ќе бидат наваму водените топови, таму имавме другари и познаници кои што слушаш дека се повредени, слушаш дека ги фатиле. Само неколку дена подоцна, во Кумановско диво населје, е организирана полициска акција за разбивање терористичка група. Настанот во кој загинуваат 8 полицајци, влева страв во цела Македонија. Тогаш кампот се уште функционираше. Ние бевме толку исплашени заради таа ситуација, кога видовме што се една монструозна власт е подготвена да го направи, како е подготвена да си жртвува своји луѓе само за да си оствари целта, дали и колкава е опасноста дека може да го испровоцира тоа и да им се случи и на овие млади деца кои што беа во кампот. Тогаш мислам дека свативме дека нема поента да се цепкаме, пошто колку и да имаше тој период движења, а имаше многу за различни тематики, сите сакавме едно и исто, тоа да имаме нормална држава во која што ќе може нормално да живееме. Кампот е прекинат. Средношколците успеваат да се изборат математиката да не биде задолжителен предмет за матурата. Екстерното тестирање, 2 години подоцна, го укинува новата власт. Мојата генерација научи дека треба да се бориш до крај, особено кога има некоја неправда врз тебе, дека без разлика колку моќен ти е противникот, секогаш, ако сме здружени, постои начин да го победиме. И тоа ни се случи. Средношколскиот пленум беше само почеток на мојот активизам, меѓутоа и активизмот на многу други луѓе. И помали од мене, и повозрасни. И јас се надевав на промени и јас се уште се надевам на промени, колку и да изгледаат работите тешки и невозможни. Дали имаме добро образование во Македонија? Секако одговорот е не. Имаме катастрофално образование. И тука мислам дека потврдивме, не се обезбеди континуитет, ниту во едно од тие движења не чувствувам дека донесоа реална промена во секторот во кој се бореа. Може би некоја апстрактна општествена промена на свеста имаш. Меѓутоа дали нешто конкретно направивме за образованието? Не знам. Дали инертност? Дали функционирањето на општеството е како некој застарен дизел мотор, па додека се раздвижи му треба време, многу енергија и не може да дојде до тоа што треба. Се уште сме далеку од тоа што треба да бидеме. Ајде!
Па крајот на кампот така ми беше особено мил, бидејќи се собравме сите и бевме среќни што оваа некој Голгота заврши и дека успеавме нешто што досега никој не го направил и не успел. Не очекував, јас лично барем толкава поддршка. Очекував дека патот ќе биде поплочен повише со маки и со тешкоти, но се појавија многу светли точки на патот. И тоа ми влеја многу надеж. Надеж дека позади грбот наш стои сепак некој постар, поискусен што е тука да ни подаде рака и да не советува. Јас не бев директно професор на учениците тогаш, само на една мала група од овие ученици, ама не можам да не ги споменам нивните имиња. Ангела, Донатела, Јован, Огнен, Буци, потоа од други училишта Александар, Дејан, Љупчо и многу други. За секогаш ќе останат во моето срце. Од нив многу научив. Им благодарам.